В работените во три државни инспекторати пред штрајк бидејќи не примиле две месечни плати. Проблемот настанал откако нема кој да ја потпише исплатата, откако директорите на Државниот пазарен, Државниот градежен и на Државниот комунален инспекторат, позицијата директор ја заменија со градоначалничка функција. Тројцата директори победија на локалните избори пред два месеци, пошто автоматски им престана директорската функција. Од тогаш трите позиции на вршител на должноста директор во инспекторатите стојат празни. Вработените стравуваат дека нема да ја примат и третата плата. Председателот на Синдикатот на работници од управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани Пеце Груевски за Канал 5 вели дека доколку не се пронајде решение, ако работниците побараат, синдикатот е должен да организира штрајк. Доцени на две плати не е лесна работа, односно работените тешко го доживуваат, особено сега пред новогодишните и божичните празници. А на денешната седница на претставата на синдикатот НУПОС, повторно разговаравме за опрашање, бидејќи од тогаш до денес не е изнајдено решение и во наредни неколку дена ќе бараме подитно да се реши ова прашање. Доколку не се реши, беше договорена решена средба да се одржи состанок на кој ќе оцениме на кој начин понатаму синдикатот ќе действува. Од владата вела дека во тек е постапка за назначување на нови кадровски решенија. Владиниот портпарол Миле Бошњаковски не одговори на прашањето зошто од локалните избори досега не се назначени директори на инспекторатите, само рече дека очекува постапката да заврши брзо и да се реши ситуацијата. Поранешниот директор на Државниот градежен инспекторат Боријан Чомицевски беше избран за градоначалник на општина Крива Паланка. Екс-директорот на Државниот комунален инспекторат Ивица Димитров сега е градоначалник на Виница, а екс-директорот Исен Шабани од Државниот пазарен инспекторат е градоначалник на Врапчиште.